Или беше така тука е. Пред редакција човек да. Од комисијата што ни кажа дека да. Му кажале ај ноќе да. Да одржиме да. Ноќе состанок да не да. Гледа јавноста да. Да пројде тоа парламент така за да е. Може се зголемат платите. Им го кажавме тоа. Па бевме ли ние сведоци тука? Да. Значи еве уште еднаш ќе повторам за гледачите. Они имаат договор у парламент да си ги зголемат платите, у кој што договор учествуваше во МРДПМН. МРДПМН бара веднаш да се намали и коригира коефициентот за сложеност на работното место, со што би се намалиле платите на функционерите. Предпоставувам мислите на она одлука на Уставниот суд која што ја донесе кога беше владата на СДСМ и ДУИ. Уставните одлуки мора да се почитуваат. Да бидам попрактичен. За неколку месеци од денес ќе имаме друга влада која што ќе ја предводи ВМРО да помене. Ќе предложите? Апсолутно да. Апсолутно да. Апсолутно да. Добро, еве го ветувањето. Битно е да нема зголемување. Тоа е важно. Се како ќе биде принципот ќе биде. Уставните одлуки мора да се почитуваат. Едно е сигурно, покрај една друга работа што е секако во животот ќе се случи. Искача Марија на прес и вика сада само веднаш да влезе во постапка во намалување на платите на функционерите. Тој е на телевизија Сител дадено интервју 2023, мислам дека август месец. Вели, еве, јас вика ние не поднесуваме подолго, има подолг исечок, вика не влегуваме сега у процедура да нудиме законско решение за намалување на платите, затоа што сада само сигурно ќе го одбие, свени одбиваат. Па вика така и ова ќе ни го одбиат. Еве, за некој месец почекайте, ќе дојдеме на власт, ќе донесеме законско решение за намалување на платите. И доаѓаат на власт, вика, ние мораме да почитуваме одлуки на Уставниот суд. Дека Уставниот суд донесе одлука дека мора да се покачат платите. Сега можам да гарантирам, сигурно као смрт, дека нема се зголемат поише од 78%. Ама 78% ќе останат. Па му одговарат. А овој, како се кажеше, Марија Николовски, не, како се кажеше новинаров на Сидомлика, еве, ветувањето стои снимено. Тука е. Значи, нема тема за која нема излажана. Нема тема на која што немаат излажана. Дали е тоа НЗС на неговата политика? Нема. Дали е тоа НЗС на сите околу него? Да. Дека се што збореле пред избори лажеле. Значи, не се работи само за патриотите што ги излажаа, за национални теми. Не се работи само за манипулацијата за името. Него буквално на сите теми лажеле. Имале очигледно нешто друго на ум. Еве сега се гледа што е тоа. Бидејќи самиот се пофали дека неговата плата без додатоци му е 150.000 денари. И сега, вика, нема да се намалуваат. Односно, нема да растнат. Ако се сеќаваш, едно време велеа дека било многу комплицирано да ги вратат платите назад. Требало, тоа сада само го викаш, 7-8 закони. Не знам колку подзаконски акти, вака така, пошто не, едноставно не сакаа да ги вратат платите назад. Е сега, ако не ги ревидираат коефициентите, на наредното покачување во јануари, мислам дека е, 150 до 300 евра. Мицко ќе има плюс 20 и над 20.000 денари. Да. Значи ќе дојде над 3.000 евра основица. Некаде околу 350 евра. Да. Сега, за да не порасне платата на функционерите, они мора да ги намалат коефициентите. За да ги намалат коефициентите. Избори се. Е па, ако. За да ги намалат коефициентите. Значи, за да ги намалат коефициентите, они мораат да носат измени у правилници и у закони. Значи, да нели, ако се зголемува платата просечна, минималната и просечната, врз која што се гради коефициентот. Тоа значи дека они мора да интервенираат у тие закони за кои што викаат дека е премногу сложено. Ако веќе интервенираат, они може у истиот тој коефициент и да си ги намалат платите. Ама не ќе да ги намалат платите. Не сакаат да ги намалат. И омилена тема ми е, ради тоа што сакам да демаскирам, и затоа што сметам дека не може 4 години мандат на еден политичар со купена диплома да биде еквивалент на 40 години работен стаж на човек со минималец. За тоа го зборам цело време. Не мислам дека вреда 10 пати повеќе. Не мислам. Значи, не може да биде така. Треба да се покаже, според мене, малку поголемо чувство на припадност кон овој народ.
Затоа што они немаат никаква допир со реалноста и ниеден муабет нивен не е релевантен кога зборуваат за маката на народот. Затоа што они таа мака ја немаат. Не ги гледаш, имаат по 6 стана, по 10 стана, по 15 стана. Од кај знаат они што е синдикална кошничка? Па тука изиграва паметен. Не била таа божична, религиозно било тоа, требало да, новогодишна. Не можело да биде божична. Шо глуми бе? На кого му ги глуми тие приказки? Додека он зборува, немало божична, требало биде новогодишна, пройде пола година, у тие пола година нема покачување на минималната плата, нема покачување на платата на професорите, нема никакво подобрување на стандардот, освен 2 денара бура, како се рачуна. Кое што цената е надујена ради картелското однесување на нели индустријските гранки кои што се поврзани со производство од нели пекари и така натаму. Еве може ти вака да работ. И што направи они подобро за животот на овој народ? И сега вика барем нашите плати тоа е сигурно кога смртта нема да се зголемуваат. Што театар ли е ова? Што е он у театар на бина, на штиција, игра представа, глуми, лидер. Имаме конкретно... Еве, ја ќе опоздравам Филип по Кумановска линија, мала донација, ама со големо воодушевување, лобирај за Патарина погоре од градот, поздрав од Шани. Драган Ивановски Шани. Благодарам, поздрав. Поздрав, фала ти брат на донацијата. Ако се прашувам јас, ја би ги укинал Патарините, комплетно. И би ја распуштил таа фирма, што ги раководи Патарините. Затоа што ние немаме ни еден автопат кој што одговара по стандарди да му наплатиш патарина. Ама тоа е друга приказна. И тоа никогаш нема се деси во оваа држава. Затоа што оваа држава бара на секој начин што повеќе можности да ти ги земе парите. Но тоа е друга приказна. Не кажуваат колку путарини ќе стават према Охрид, нови. До сега 4 има. Ќе набутат уште 4. Или уште 6. Филип, како може у Грција да се поевтини патарините него у Македонија? Како е можно тоа? Како е можно да има помалце патарини него у Македонија? Како е можно да е овдека евро таму да е 30 центи, 50 центи? Како е можно? Баш кај знаеме дека се по-квалитетни патиштата. И при тоа не ги фалам грците. Како е можно тоа? Еве, ајде не Грција, ајде да видиме Србија. У Бугарија не ни има патарини. Колку што знам последно. Одамна не сум бил. Не знам дали имаат винетки, да, ама тие разбирам поентата. Види. Овде у конкретниот случај за намалување на плативе на функционериве, имаме конкретно ветување без заокружување на национална телевизија на година дена пред избори. Пушти го уште еднаш, молам. Дај уште еднаш. Уште еднаш пушти. Затоа што пак ја кажам. Затоа што ние и тогаш кажавме дека станува збор за договор помеѓу двете најголеми политички партии. Ама нели направија дека кворум? Дека е поминато сите. Нели беше така тука пред редакција човек од комисијата што ни кажа дека му кажале ај ноќе да одржиме ноќе состанок да не гледа јавноста, да пројде тоа парламент така за да може се зголемат платите. И им го кажавме тоа. Па бевме ли ние сведоци тука? Значи еве уште еднаш ќе повторам за гледачите. Они имаа договор у парламент да се ги зголемат платите, у кој што договор учествуваше во МРДПМН. И правеа ноќна сесија на комисијата која што даде пас за законот да дојде на ниво на седница и да пројде вака. И нели пак правеа они тие театрални пресконференции нивни, ние сме против и викаат ќе го смениме. И затоа мислам дека е најдобриот можен начин за демаскирање ова што се прави тука во емисијата. Пред и потоа. Пред и потоа. И дури треба и знакче да му ставиш пред и потоа. На сите видеа, пред и потоа, за да видат луѓето и колку се менува за колку кратко време, бидејќи проблемот со платите не е престар, лани у април беше. Да. И тоа е уште свежо сеќавањето. А другите работи да не ги збориме постари, што ги сменија ставовите. Затоа пушти го уште еднаш. Ајде да видиме уште еднаш кај видеото. ВМРДПМН бара веднаш да се намали и коригира коефициентот за сложеност на работното место, со што би се намалиле платите на функционерите. Коефициентот за сложеност на работното место, со што би се намалиле платите на функционерите.
Предпоставувам мислите на она одлука на Уставниот суд која што ја донесе кога беше владата на СДСМ и ДУИ. Уставните одлуки мора да се почитуваат. Бидам попрактичен. За неколку месеци од денеска ќе имаме друга влада која што ќе ја предводи ВМРО. Ќе предложите? Апсолутно да. Апсолутно да. Апсолутно да. Добро, еве го ветувањето. Битно е да нема зголемување, тоа е важно. Се, како ќе биде принципот, ќе биде. Уставните одлуки мора да се почитуваат. Едно е сигурно, покрај една друга работа, што е секако во животот ќе се случи. Едно е сигурно, покрај уште една работа, друга што е сигурна, тоа е дека излаш. Како Валентин констатираше добро, еве го ветувањето. И сам Мицковик и шо, ако дал ветување. Ветувањето му е дека само што ќе дошле на власт, они кои имало сега за скоро нова влада ќе има и ќе поднесеме одма закон со кој што тоа ќе се регулира и ќе се намалат тие 78% плати. И доаѓа на власт и ги прави будали 450-500.000 луѓе и им вика не, мора да се почитуваат одлуки на Уставен суд. Съжалявам јас. Абе одлуката на Уставниот суд е за тогаш. Он може да донесе нов закон, може комплетно нов закон. Да, значи нека не кажува приказки за мали деца. Одлуката е за тогаш и таа се однесува на замрзнувањето кое што е направено уште од време на Груевски. Ради мерките кои мислам дека тоа беа мерки во време на светската економска криза. И тоа е окей. Ти една одлука на владата е поништуваш кај Уставен суд, но тоа владата не е ограничува да направи нов закон за плати. Не може да имаш бе ти како функционер 10 пати поголема плата од минималецот. Или 8 пати. Па не си толку вреден бе. Баш ка велам што имаат десетици, стотици од нив со фалц дипломи нели, и средношколски. Ајде и да не им се со лимитирани интелектуални капацитети со нула додаток за обштеството. Донеси нов закон, бе човече. Абе, прилагоди се на маката на луѓето. Вратете се на земја. Тоа е идејата. Значи, оваа нескромност, ја ти гарантирам, дека највеќе што ќе трпат ова демаскирање, кое што го гледа народот сега, најмногу што ќе трпат, ако имаат одлив на гласови, ќе биде затоа што му брцнуваат на народот од џеп и затоа што се однесуваат крвнички кон буџетот. Па гледаш дека новиот буџет 6,5 милиарди евра. Неќе ше денес како кажа на прес. А, правиме проценки, она 6, за 1,5 милиарди е зголемена. 6,5 милиарди евра буџет. А на сада се му параја пресконференција која буџетот стигна до 4. Да. Пареден за 4, беше 3,5 мислам дека у време на ВМРО или околу 3. Па стигна до 4, сега минатата година стигна до 5 милиарди, сега 6,5. 6,5 милиарди евра буџет. Од каде? Види, Филип. Па треба тие пари од негде да дојат. Не е проблем да е. И дај Боже да, абе, да расте буџет. Абе, ја сакам 60, така чекај малце. Така ти имаш раст така од 1,8% од 24-та. Ја не сум економист. Да. Ама разбирам, а буџетот ти расте? Ама разбирам математика. За буџетот расте за 30%. Да. Од каде?